На првото прашање во врска со кисела или вруќа вода во Куманово, како што вие ги гледате тие абстрактни идеи и така натаму, јас имав и став по однос на тоа прашање во јавноста. И сметам дека тоа е погрешен пристап и се манипулираат граѓаните на таков начин, бидејќи одредени поединци се служат со манипулација и ја манипулираат во јавност. Едно е да дадете идеја, а друго е да давате одредено предизборно ветување. И јас лично, како Максим Димитриевски, позади такви проекти, виртуелни идеи, не стоја. Стојам како име и презиме и најодговорно тврдам, позади секој проект, кој што предходно ќе биде добро осмислен и скоординиран, ќе добие подршка од страна на надлежните органи, тоа е Советот, предходно Обштинската администрација, целосно комплетна техничка документација и дури тогаш ќе биде најавен во јавноста, а по однос на идејни решени, ја тука не можам да забранам на никој да дава одредени идејни решенија, нити пак ќе се обидам да забранам. Сметам дека се работи за предизборен политички маркетинг и тоа го оставам на јавноста да суди. По однос на иницијативата која што беше поднесена од страна на актуелниот пратеник Мартин Костовски, јас ја разгледав таа иницијатива. Иницијативата не е согласно законот, тоа е самиот проект кој што е доставен до нас, прво е некомплетен, второ се работи за проект за изградба, каде што на нас не ни е дозволено таков градежен зафат да преземаме, истиот не може да биде реализиран, камо среќа да добивме комплетен проект за реконструкција кој што можеме во цело согласно законот да го реализираме, ќе се обидеме, ќе дојдеме овде пред вас на седница на Советот, ќе побараме одобрување за средства или ќе пренамениме средства и ќе пристапиме на изработка. Главниот проект со проблем со вруќа вода, не само со чешмите, туку со комплетна локација, вклучувајќи ги и парковите таму, е што на времето, во периодот, мислам, на министр кога бил Милеја на Киевски, е склучен договор со фирма Премиум Минерали и издадена концесијата на водата на приватен концесионер, кој што долг временски период беше во застој, не инвестираше на таа локација. Сега, за среќа, почна со инвестиција и изгради хотел. Имав средба со собствениците на таа концесија пред неполни месец дена и поразговаравме околу надлежностите во делот на концесијата. Нивното толкување е дека, всушност, они се концесионери и на водата, но дополнително и на просторот кој што е околу самиот објект. Нашето толкување беше дека ние сме собственици на градскиот парк и на чешмите, го расчистиме тоа прашање и веќе во следна фаза нарачаваме проекти за реконструкција на чешмите и дополнително сме во насока на изработка на идејно решение за реконструкција на постоечкиот зелен парк кој што е таму. Сериозни инвестиции и сериозни опфати се во делот на реконструкција или изградба на новиот парк кој што е на таа локација, бидејќи таму сме имале само засадени зелени насади. Ме прашавте дали ќе се случи изградба на пристапните улици во село Проевце, бидејќи станува атрактивна зона, и јас се радувам на тоа. Да, ќе се случи веќе на следната седница во ребалансот на буџетот, покрај останатите предлози во годишната програма за работа има содржано и проекти кои што се однесуваат за превземање на изградба на улици во атарот на село Проевце. И кога ќе бидеме на таа локација, доколку помине програмата, верувам дека и вие од опозицијата ќе ја поддржите, можеби, ќе успееме и да преземеме посериозни санации на постоечкиот пат кој што во моментов се наоѓа во многу лоша состојба, од поранешна Стара Бања Куманово до некаде Хотел Куба, каде што за жал
Подобро е да не се отиде, бидејќи се личи на се само на една уредена локација. Не, наликува на Чернобил, но тоа е тоа кога државата своевремено водеше постапки и ги отпочна постапките за стечај на Бисерка, која што се уште е во стечај, денеска таа се наоѓа во состојба каква што е. Објектот е во собственост на Управа за јавни приходи. Според моји информации, неколку пати се обидуваат да го продадат, нема заинтересирано лице, бидејќи самиот обрек да се сруши чини поскапо, отколку би чинела вредноста да се изгради нешто такво слично, и никој не сака да инвестира во еден таков објект. Што ќе се случува во иднина, не знам, но буквално не зависи од одлуката на сојето. Доколку отидеме и го прогласиме објектот за склонопаден, ќе имаме обврска и да го срушиме, и тоа дополнително ќе го оптерети нашиот буџет. Иста е состојбата и со хотел Кристал и сите оние слики кои што и јас ги гледав на интернет, кои што се вртеа како идејни решенија, изгледаат прекрасно, но се далеко од реалноста, бидејќи таму општината буквално нема никаква надлежност.